во однос на предлог Законот за изменување и дополнување на Законот за средно образование. Морам да признам дека во овој закон носиме суштински решенија насочени кон подобрување на квалитетот на средното образование и зајакнување на воспитната улога на училиштето и создавање побезбедна и поодговорна училишна средина. Образованието не е само процес на стекнување на знаење, туку тоа е и процес кој што гради личности, вредности и општествена одговорност, и затоа секоја законска интервенција во оваа сфера мора да биде внимателно осмислена, научно оправдана и насочена кон јавниот интерес. Предложените измени ги исполнуваат токму тие критериуми. Најнапред со измените се создаваат услови за порационално и поефикасно управување со самиот образовен систем. Можноста за формирање паралелки со помал број ученици само по претходно добиена согласност од Министерството воспоставува јасен механизам на контрола и планирање. Тоа не е ограничување на автономијата на самите училишта, туку инструмент за обезбедување еднакви критериуми, оптимално користење на јавните средства и одржлив развој на училишната мрежа. Од аспект на образовната политика, ова решение придонесува кон подобра распределба на ресурсите и поквалитетна организација на наставниот процес. Особено значени се измените кои се однесуваат на превенцијата и спречувањето на врсничкото насилство. Современата педагогија одамна укажува дека воспитниот процес не може да биде успешен без партнерство меѓу училиштето и самото семејство. Родителите не се само наблюдувачи, туку активни учесници во воспитувањето на нивното дете. Од тука законската обврска за нивна соработка со училиштето и надлежните институции представува логичен и сосема неопходен чекор. Предвидената можност за изрекување прекршочна санкција кон родител или старател кој одбива да соработува не треба да се свати како репресивна мерка, туку како крајно средство кога сите други механизми ќе бидат исцрпени. Целта не е казнување, туку поттикнување на одговорност и активно учество во надминување на проблемите. Во правната теорија и практиката санкцијата има и превентивна функција, а тоа е да спречи повторување на штетно однесување и да ја зајакне свеста за обврските што произлегуваат од родителската грижа. Дополнително се зајакнува улогата на Државниот просветен инспекторат, кој добива јасно утврдени надлежности во постапување по случаи на насилство. Со тоа се обезбедува поголема правна сигурност, институционална координација и навремена реакција. Од аспект на владењето на правото, јасно определување на надлежностите е предуслов за ефикасна примена на самиот закон. Значајна е измената со која се укинува можноста средствата од блок дотациите да се користат за други намени, освен за непречено одвивање на воспитно-образовниот процес. На тој начин се воспоставува повисоко ниво на финансиска дисциплина, транспарентност и отчетност во користењето на јавните средства, што е еден од основните начала на современото јавно управување. Од професорски аспект, овие законски решенија се темелат на три клучни принципи: одговорност, превенција и квалитет. Одговорност на институциите да обезбедат функционален образовен систем, одговорност на родителите како воспитни партнери и одговорност на учениците да ги почитуваат правилата на заедничкото живење. Превенција преку навремено институционално действување, а не само реакција по настанат проблем. И конечно, квалитет преку подобра организација, рационално користење на ресурсите и создавање безбедна клима. Затоа овој предлог закон треба да се гледа како инвестиција во иднината. Безбедно училиште значи подобри услови за учење. Одговорни родители значат посигурни и повоспитани генерации и добро организиран образовен систем значи поквалитетно образование. Со неговото донесување ќе испратиме многу јасна порака дека насилството нема место во училиштата, дека воспитувањето е заедничка обврска на семејството и институциите и дека јавниот интерес за квалитетно, безбедно и достапно образование останува наш врвен приоритет. Овој предлог на закон, веќе напоменавме, дека не предизвикува дополнителни фискални импликации врз буџетот и другите јавни финансиски средства и секако не повлекува материјални обврски за одделни субјекти. Ви благодарам.